Chiedonsco de voi c'è chitca sharena, vo gradina na brana dar podarena, dali ma na voi beni svet, po ubavo de voi c'è od Makedonče. Чест ми е што ве имаме како гостин во Телеграф. Ви благодарам што прифативте поканата. Најпрво да започнам со тоа дека немаме честа прилика да ве гледаме во Македонија. Ова е една ритка можност. Рецитал, зимски приказни, така? Зимско патување. Зимско патување, да. Нешто повеќе околу тој настап, па подоцна ти разговараме и за оние следните. Да, најпрво и мене ми е чест што ете за прв пат сум во вашата редакција, би рекол вашето студио, и инаку што се однесува до рециталот «Зимско патување», тој еден, се работи за еден циклус од Франц Шуберт, веројатно неговиот најпознат циклус за глас и пиано, или, а може слободно да се каже дека е еден од најпознатите и најважните циклуси од таков вид во целата музичка литература. Уште при првото слушање на истиот, во моите студентски денови, јас се заљубив во тој циклус, меѓутоа, секогаш сметав дека не сум доволно зрел како вокално-музички, така и умствено би рекол, и животно, значи едно животното искуство не беше доволно, за да се зафатам, за да го изведам. Ете, оваа година се почувствав дека такво нешто е можно и веќе имам три договорени концерти каде што ќе изведам, каде што ќе го изведам истиот. Ќе го изведам за прв пат во Скопје, односно прв пат за мене, а истовремено за прв пат и во Македонија, бидејќи овој циклус никогаш во историјата не бил изведен на македонските простори. Да. И тоа ми е особено мило што, ете, на еден начин ќе допринесам да се збогати македонската музичка дејност со едно дело кое што е многу познато, меѓутоа никогаш не изведено. Што се однесува до циклусот, Шуберт го напишал кога бил неколку месеци пред својата смрт, веќе заболен, и во него тој се чувствува крајот на еден човек, на еден човек кој што завршува со својот живот, и се работи за 24 соло песни, а е наречен Зимско патување бидејќи во тие 24 соло песни тој скита по различни средини, го бара својот пат под наводници, меѓутоа тоа е симболично прикажано бидејќи сето тоа се сведува на една негова изгубена љубов по која што тој тажи, и со една символика прикажува зимски пейсажи и со различни видови на мисли ја споменува на некој начин неговата љубена. Тоа е што се однесува до циклусот. Потоа имаме 8 и 11 февруари. Така, кога сум веќе во Скопје, ете, се совпадна, се разбира во договор со македонската опера и балет, односно нивното раководство, да настапам уште во две представи кои што се на репертуарот на МОП, односно се работи за представите Дон Джовани и Севилскиот Бербер, чии премиери, првата Дон Джовани во 2011, а Севилскиот Бербер во октомври ланската година, ги отпеав токму јас. И на некој начин ги чувствам како мои представи. Инако се работи за две улоги кои што јас ги пеам постојано. Севилскиот Бербер го имам пеано некаде околу 80-тина пати, додека Дон Джовани 60-тина, на секаде ни светот. И ми се двете многу мили улоги. Кога раководството на МОП ме запраша дали ќе ти биде пренапорно да ги веднаш по рецитало да останеш уште неколку дена и уште две представи во рокот три дена да отпееш, реков не се секирајте воопшто, и јас со задоволство ќе ги отпеам и тие две представи.
Еве, особено изминативе 2 години, постојано патувате, динамични агенди. Како се снаоѓаш со тоа? Има, не знам, од Италија, Кина, еве и Македонија сега. Да, не би рекол во последните 2 години, всушност, бидејќи токму сега во февруари, правам точно 14 години од моето деби во Римската опера. Значи, се работи за 14 години меѓународна дејност и меѓународни патувања, за кои што ги спомнувате пред малку. Па, веројатно, што се однесува до патувањата, до некаде и се навикнав на таквиот начин на живот и не ми представуваат некоја си поголема тешкотија поради фактот што сум сепак човек на кој што му се допаѓа патувањето генерално земено. Ми се допаѓа да запознавам нови средини, нови земји, градови и така натаму, и така натаму. И веројатно тој дел му помага на оној, да речам, напорниот дел да биде помалку напорен. А со оглед на тоа што овие мои патувања се сведуваат сепак, односно се со цел за да настапувам на тие места, а ја занимавајќи се со оваа професија, иако е моја професија, меѓутоа тоа е моја страст, моја љубов, значи работам нешто кое што го сакам пред се и го работам со многу помалку тежина отколку ако би требало да одам од 7 до 3, односно од 8 часа на една да речеме на една маса пред компјутер да седам. И сите тие елементи заедно чинат да оној напор кој што е реален, оној физички напор при минување на разни аеродроми, авиони, до 40 на 50 на летови во годината, да ми бидат малку полесни од оно што се. Да. Веќе спомнавте 14 години меѓународна кариера. 2003 беше дебитот во Римската опера. Така, да. И првиот македонец така кој што токму, настапил таму. Да. Од оваа дистанца, како гледате баш на... Па, како вчера да беше... Како гледам... Се се случи тогаш малку и на брзина, малку неочекувано, како и впрочем сите моменти во мојата досегашна дејност. Сите оние битни моменти ми се случија во моменти кога кога не го очекував се до тоа, така и беше и со Римската опера, односно со дебито таму, бидејќи јас една година пред тоа бев учествувал на еден надпревар за една стипендија, се уште бев студент, во чија што жири комисија се наоѓаше токму уметничкиот директор на Римската опера. Јас тоа не го ни знаев пред да отидам на тој надпревар. И веднаш добив, значи, повик да се да настапам таму, веднаш по завршувањето на надпреварот. И во тој момент дури и победата на надпреварот, значи јас ја добив таа стипендија, преиде во втор план, односно веќе не ми беше ни толку битна, возбудата беше пред се дебито во Рим. Гледајќи ги моите помлади колеги, со понаморници маките со кои што се соочуваат за да можат да навлезат во водите на оваа дејност, морам да кажам дека сум бил доста и среќен, односно сум се нашол на вистинското место во вистинското време. Да. Бидејќи јас кога бев на тој натпревар имав 22 години и се уште бев студент во Италија по пеење и успеав да дебитирам во една оперска куќа од најврните во светот. Значи, во главниот град на лулката на оперската уметност, значи на Италија, и веднаш
со колеги од светски ранг, битен диригент и битен режисер. Токму пред неколку дена ја имав постирано сликата на Facebook од мојот настап токму во Рим и некои мои колеги сегашни се пошегува, да, си дебитирал со доста слаб диригент и со доста слаб режисер, кажано, нели, поднаводници. Поднаводници, да. Сака да кажат, значи, веднаш си започнал да во високи води да пливаш, односно во длабоки води. И веројатно во тие моменти не бев доволно свесен што ми се случуваше. Сега е многу тоа појасно. Да. По толку многу улоги, настапи, која ви е најдрага? И без проблем постојано да се изведува. Сигурно овие две представи за кои што зборувавме предходно и кои што ќе ги изведам во Скопје веднаш по рециталот, се две од моите најдраги улоги, бидејќи веројатно поради фактот што ги имам пеено толку многу, значи имам длабоко навлезено во тие две улоги, меѓутоа истовремено среќен сум што не се преидени во рутина. Mm-hmm. Односно, при секоја моја изведба на истите барам нешто ново и се обиднувам да најдам нешто ново за да не би биде досадно и мене да ги изведувам истите. Така што би ги издел сигурно тие две. Генерално да кажам дека имам една улога која што ми е омилена, не можам да најдам се уште. Веројатно треба да отпеам уште некоја улога, но сакам да отпеам уште неколку улога кои што не сум ги пеал досега, за да и ќе го најдам она што навистина ќе биде, кон кое што ќе бидам сигурно повеќе приврзан. Што повеќе сега, еве да речеме, би сакал да пееш? Некоја современа опера или она што би... Да, интересно, да, тоа прашање... Сега, со тоа прашање ме подсетивте и на една современа опера, односно улога, која што исто така остана длабоко врежена во мене. Се работи за една современа опера, напишана во 2015-тата и ја доживеа својата премиера во декември 2015-тата, токму со мене во главната улога. Ете, иако досега отпеав само една представа од таа улога, сепак остави голема трага во мене и многу ми е криво што се уште ниеден друг театар, дали било тоа, дали ќе биде во Италија или во некоја друга држава, ја нема поставено на својот репертуар, бидејќи би сакал да се навратам. Се работи за операта Страф од еден млад композитор, замислете, композитор е помлати од мене. Се вика Орацио Шортино и е приказна од Првата светска војна. Многу трогателна приказна. Јас го имав главниот лик и единствената голема улога во представата. Бев еден полковник за време на војна помеѓу австриците и тајанците и се наоѓам на планина, меѓутоа останат сум со многу малку војници, со скоро воопшто муниција и така натаму. И покрај тоа што во тој момент има едно примирие помеѓу австриците и помеѓу тајанците, австриците ненадејно не напаѓаат и јас сум должен да ги испратам моите војници еден по еден да одговорат на тие напади, меѓутоа ние сме и бројчано и муницијски инфериорни и еден по еден ми загинуваат. И таа приказна завршува трагично, бидејќи од една страна јас морам да ги вршам наредбите, односно да се бранам, а од друга страна е оној хуман момент
со кој што гледам дека сите мои војници оставаат фамилии и некого, а морам да ги пратам на во смрт. И буквално кога ја изведував представата, и сега кога ја гледам снимката, и уочувам на аплаузот на крај, сум толку трогнат од сета таа ситуација, што немам сила дури ни да се насмеам на публиката. И во следните денови, од кога заврши представата, имав едно необично чувство, значи ми остави една трага тој лик, тој полковник Алфани во мене. И бидејќи, на ова морам да кажам претходно, дека сите мои дотогашни улоги, односно 99% од моите дотогашни улоги, се улоги или комични, или на млад влюбеник, на принц, на гров, и ниједна не завршува толку трагично. Значи, не бев ни навикнат на една таква трогателна приказна. И тука да се надоврзам малку повеќе на прашањето, ми се допаѓа да експериментирам, ми се допаѓа да пеам и современи, односно ново напишани дела, а исто така ми се допаѓа и да пеам дела па многу стари, исто ретки, односно од Ренесансата или пак од барокот, што исто така е нешто што не ми се укажува толку често за жал. Низ минатото имаме примери на оперски пејачи кои достигнувале популярност или слава и кај пошироката публика. Еве да го земам за пример Паваротти. До тој степен што луѓето ќе сакаат да читаат и за неговиот приватен живот и така натам. Последниве години некако како да не се случува тоа? Да, до некаде се случува, но не толку многу. Сепак, денес ова уметност, оперската уметност не представува главен избор на забава или ноќен културен живот за обштеството, како што тоа било, да речеме, до некаде 50-те, 60-те години после Втората светска војна. Значи, од самото создавање на оперската уметност во 17-тиот век, 18-тиот век, 19-тиот век, каде што била единствената и главната забава на луѓето, тоа се намалило со подемот на телевизијата, со подемот на забавната музика и така натаму, со киното, и е нормално да оперскиот пејач веќе тешко доживува една популярност како што може да ја има еден, да речеме, забавен пејач. А од друга страна пак, ако еден пејач на забавна музика, и ако пее на телевизија, му се пушти спот, чувството, односно доживувањето за слушателот е исто, додека оперската уметност, за да се доживее како што треба, треба да се оди во театар, да се види во живо настапот, односно да се види целата приказна. И само така ќе, со такво следење човек може да ја засака таа уметност. Што се однесува до Паваротти, тој беше феномен во секоја гледна точка. Да. Еден од најубавите гласови родени воопшто во последните 100 години. А од друга страна, имаше умешност и како да кажам, капацитет да направи поголем публицитет околу себе, односно да својата уметност ја расшири кон по-широките народни маси. Јас лично, најискрено кажувам дека не знам дали би сакал таков публицитет. Односно, мене ми се допаѓа овој живот што го водам некаде до едно ниво на кое што не би одел повеќе. Некогаш ми е потребна потребен и мир. Така што сум задоволен како одат нештата до сега, би рекол само да продолжат со истото темпо и на истото ниво, и ќе бидам среќен. Активен сте многу и на социјалните мрежи. Да. Но
Често, освен тоа што ги најавувате настапите, гостувањата, патувањата, се случува да споделите и некој интересен момент од, да, да, да. И од приватниот живот, од секојдневието, така научивме дека сте љубители на кучина и така натаму. А што од една страна па ја поминува онаа граница дека генерално луѓето мислат дека оперските пејачи или луѓето кои работат во опера се сериозни личности. Да, Генерално мислам дека на поголемата публика, јавност, впечатокот им е тој. По она што го гледаме од активностите на социјалните мрежи од вас, сваќаме дека не е. Еве, например, како се забавуваш во слободно време? Одиш, посетуваш други концерти, каква музика приватно слушаш? Вака, јас во тој поглед морам да кажам дека сум малку нетипичен оперски пејач. Не дека има мои колеги што не се како мене, има, меѓутоа, особено во последните години, се стабилизирав некако во смисол, под наводници, не му се тресам на гласот толку многу, односно, укапирав дека можам и со нормален живот и со, да функционирам како што треба, напротив. Не внимавам толку кон сите оние елементи што носат настенки или проблеми со грлото и така натаму, и од кога живам така, дури помалку се заболувам. Ајде, слушај, канеш вре Од друга страна, што се однесува до моите активности, јас сум, би рекол, хиперактивна личност. Зборувавме предходно за напорот при сите оние патувања. Во еден момент укапирав дека ми е потребно и нешто друго за да можам тој напор да го совладам, значи да спортувам. Јас во последните, би рекол, 2 години сум спортувам многу интензивно и гледам дека тоа ми помага во совладувањето на таквиот начин на живот. Што се однесува до музиката, многу не слушам музика, односно, ќе објаснам зошто. Заради тоа што, како да имам, ете, на моменти потреба ушите да ги одморам. Бидејќи, ако се наоѓам јас 8 часа во театар, пробувајќи, обкружен со музика, не можам и во слободното време тоа да го правам. Било каква музика. Да. Не зборувам, не мора да е тоа класична. Ако за сите класична. Нас останатите музиката да. Е едно опуштање, релаксација. Да, не, мене ми е опуштање, меѓутоа некогаш ми треба малку и да ги одморам ушите од сето тоа. А инаку, ете, како што ги спомнате, социјалните мрежи, можете да увидите, бидејќи јас често постирам елементи од мојот живот, како се забавувам, не знам дали таму сте забележале. Дајте чаша, руино вино, свиритивко, виолино, една песна, јас да запеам. Ми се шегуваа многу со мене, кога бев во Макао, и кога, бидејќи се најдовме неколку мина колеги од овие простори, значи една колешка од Хрватска, една од Србија, и ние двајца македонци, па како што се вели народски, дигнавме кафана во вис. Еба, буквално беше така. Значи, знам да ги имам и тие моменти во мојот живот. Неодамна исто споделивте фотографија на која што сте повреден. А, е така. Се случуваат ли такви незгоди често? Па... И зашто точно стануваше да, со тоа? Да, сега ќе раскажам. Често мене не, иако, много интересно, во приватниот живот од дете сум бил секогаш трапав, повеќе трапав, меѓутоа на сцената сум многу по... Стабилен. Се случи при еден мој настап сега во Кина,
пред последниот чин, односно на почетокот, малку да доцнам на сцената со моето излегување. И одев трчајки кон сцената и бидејќи имаше една врата која што беше некаде малку пониска од мене, заборавив да се наведнам во тој момент и ја удрив силно главата, значи ја исеков буквално. Меѓутоа во тој момент, иако бев облеан со крв на секаде и сите што ме гледаа како исплашени, мојата прва преокупација беше дека морам да излезам на сцената зашто ќе се прекине представата доколку јас не се појавам таму, така што само земав едно марамче, го ставив тука, односно една салфета и излегов за да ја довршам, односно да испеам она што треба јас да го испеам. И потоа во првиот момент кога немав за пеење, излегов за да ми исчистат крвта, да ми стават ханзапласт или тоа што беше потребно. И многу мина после тоа ми рекоа како ми можеше, како имаше сила и концентрација сето тоа да го направиш. И кога ја видов раната како изгледаше потоа, бидејќи јас не ја видов во моментот, и јас се чудев од себе си како можев да го направам тоа, бидејќи се работеше за еден убав удар, не силна болка и така натаму и така натаму. Дури лекарот рече чудно што не се ни онесвести во тој момент. За крај да прашам за следни настапи освен ова во Македонија понатака. Значи овие три настапи во Македонија, потоа имам еден концерт во Прага, гала концерт. Потоа ќе настапам за прв пат на Малта, исто со еден концерт, односно деветата симфонија од Бетовен. Три концерти во Палермо, од кои третиот ќе биде токму зимското патување од Шуберт, повторно. Потоа имам една продукција на Турандот во Дженова, значи една опера, и уште една опера во Парма, Стифели од Верди, за прв пат ќе пеам. А во меѓувреме ќе пеам уште еднаш во Македонија, односно за прв пат на деновите на македонска музика, и тоа ќе изведам едно дело кое што никогаш не е изведено во Македонија, е напишано по моја нарачка во 2014 година. Mm-hmm. Се работи за едно дело кое што е наречено 7 песни од Светлина и Прав. Се работи за 7 песни, односно стихови на Никола Маджиров, mm-hmm. значи на македонски, меѓутоа музиката е од италијански композитор, значи еден македонско-италијански склоп. Ке дојам со италијански музичари да го изведам тоа и ке се случи некаде во април. Се дефинира во овие денови датумот околу 10 до 12 април оваа година. Благо и ти благодарам што ја благодарам и за поканата.